Во општините Гевгелија, Богданци и Валандово при крај се работилниците за мали производители на домашни производи, на кои тие се запознаваат со придобивките на концептот, кратки синџири за снабдување со храна, како и директно да ги пласираат своите производи до крајните купувачи. Малите производители на храна од југоисточниот регион имаат проблеми при пласманот на своите производи, заради што целта на овој проект е да се воспостави и тестира нов систем за директна продажба од производителот до купувачот врз база на меѓусебна доверба и без посредници кои ја зголемуваат цената на производителите и заработуваат повеќе од нив, изјави Ристо Атанасовски од Фондацијата за локален развој во Гевгелија. Земјоделските производители кои присуствуваат на обуките ќе имаат можност да бидат дел од проектните активности кои ќе им овозможат во иднина преку концептот кратки синџири за снабдување со храна без посредници да ги продаваат своите производи.